Приведен е 29 годишен тетовец, осуден на 8,5 годишна казна затвор за кривично дело разбойништво. Полициски службеници на секторот за внатрешни работи Тетово го лишили од слобода утро во околу 8 часот. По приведувањето, ќе биде предаден во затворот Идризово во Скопје. Од секторот за внатрешни работи Тетово информираат и дека вчера околу 13 часот била пронајдена експлозивна направа, поточно неексплодирана граната за рачен минофрлач. Пронајдена на улица Илинденска на излезот од Тетово кон Скопје, при товарење и пренесување земја оставена во стоварище. Гранатата најверојатно била донесена со земјата која од порано била оставена на тоа место. Извршен е увид, експлозивната направа е фотодокументирана, подигната и соодветно транспортирана од представници на Дирекцијата за заштита и спасување. Се расчистуваат поединостите, како тука се нашла гранатата и од кој период потекнува.